За 2022 година планирани се 6 милиарди и 100 милиони денари за субвенционирање на земјоделците, но многу е поважно какви се програмите кои ги носи Министерството. Ова го вели заменик Министерот за земјоделство Трајан Димковски во интервју за утренски брифинг. Но многу е побитно програмите кои што ги носи Министерството и таму се планира тоа што велите вие што е тоа нешто ново што би направиле. И, и само да напоменам дека земјоделците не е само делот што ги поддржувам преку директните плаќања и програмата за рурален развој минатата година 20 и 21 видовме дека многу пари, односно ова веќе 21 се планираат околу 8 милиони евра да бидат кои што се потикна или се помогнаа земјоделците преку ковид програмите и носењето на посебниот закон. Тоа беше посебен фонд каде што исплатата одеше преку генералниот секретаријат на владата, што вообичаено кога се пуштат субвенциите одат преку платежна агенција и програмите кои што се носат. А, така да буџетот е многу поголем од оно што го сега најавуваме, бидејќи кога зборуваме за буџет генерално зборуваме за планови, односно што ќе правиме 22 година, иако веќе 21 истекува и дополнително уште треба со, со, а, да се дополнат средствата, бидејќи пред крајот на годината токму овие интервентните што ги спомнавме, кај Оризовата арпа, кај Грозјето што беа напоменати, ќе одат преку делот за делот кој што е во ковид програмата, односно од генералниот секретариат на влада. Димковски додава дека Секоја година имаме зголемување на извозот, но исто истовремено расте и увозот, а балансот е некаде околу 150 до 200 милиони евра. Така, секоја година ако може да ги погледнеме анализите, не имаме зголемување на и раст на извозот на крај, но исто така расте и э, увозот некаде балансот односно во во дефицит сме некаде 150 милиони евра зборам на на годишно ниво 150 до 200 во зависност од годината и тоа е нешто кое го одржуваме барем во последните 2-3 години секако дека ќе се запрашаме зошто толку пари она што често се спомнува се даваат во во поддршка на на земјоделството а сепак ние го имаме ова ние како држава која што секако зборуваме дека имаме земјоделство но имаме и ограничени ресурси во одредени подсектори кои што не се и така конкурентни, тоа е пред се а, кај нас сточарството, односно млекопроизводството и производството на месо, освен свинското месо кое што ги задоволува домашните потреби. А сега. пилешкото? пилешкото увезуваме. Заменик министерот истакна дека министерството редовно ги следи трендовите, дали имаме развој или стагнација.